Утре во спортската сала Сашо Лазарев Шапо ќе се одржи државното првенство во борење слободен стил за сениори и сениорки за 2024 година, кое го организира Боречката федерација на Македонија, а техничката организација е на Боречкиот клуб Спартак од Кочани. На првенството Боречкиот клуб Спартак ќе настапи со борачите Зоран Митев, Дамјан Крстов и Драган Глигоров до 57 килограми, потоа Благоја Тасевски и Стефан Штериов до 61 килограм, Ефтим Стоименов до 65 килограми, Александар Павлев до 70 килограми, Расул Шапиев и Филип Ѓоргиев до 74 килограми, Петар Иванов и Андреј Петков до 86 килограми, Леон Трајанов и Стефан Миладинов до 92 килограми и Горан Терзиовски до 97 килограми. Право на учество на ова првенство имаат борачи родени од 2005 година и постари. На државното првенство ќе настапат боречките клубови Лирија од Скопје, Бучим од Радовиш, Балканец од Штип, Неготино од Неготино, Борец од Велес, Аждер од Охрид, потоа Студеничани од истоименото село, Конче од Радовиш и Шкупије од Скопје, а борбите ќе започнат од 11:30 часот.